za tebe znam. Ovoj veter te nosi do mene. Posle повеќе од 10 години на сцената, Владко Лозановски, музичар со безброј хитови, три студиски албуми и награди на над 20 фестивали во Македонија и во регионот, ќе се представи со голем и, како што велат од Авалон, спектакуларен концерт пред македонската публика на 23 март во ВИП Арената, со почеток од 20 часот и 30 минути. Денес на пресконференција, Лозано откри детали за тоа што се подготвуваат за престојниот концерт. Да, повеќе од една деценија како што работиме заедно со мојот тим Лазар Цветковски, Магдалина Цветковски и многу други да не ги набројувам, се знаат кој е мојот тим. Повеќе од една деценија, јубилејно така го направивме проектот 10, кој што и се именува така мојот албум кој што излезе во јануари, декември месец, така нешто. Значи ќе се појават песни како што се Километри, Јако јако, Мандарина, Сонце не ме грее, песни од моите три албуми, именувани Лозано, Преку седом мориња и 10, нормално. Ќе има прекрасни песни кои што мислам дека ќе ги пееме заедно со публиката на 23 март во Борис Трајковски. Ќе имаме прекрасни гости, тука се моите пријатели Next Time, близнаците Мартин и Стефан, тука мојата пријателка соработничка Магдалена Цветковска, прекрасни музичари, инструменталисти како Никол Чемицески, Чирта Сакс, кој што ми свири на кларинет и саксофон на повеќе песни. Лозано зборуваше и за неговата најнова песна Мајко, за која посочи дека очекувал да привлече внимание и побуди емоции кај сите, бидејќи станува збор за емотивна балада. Морам да кажам дека излезе и се промовира, лансира мојата најнова песна Мајко, која што е некаде 3 дена на YouTube, но и на медиумите и на етерот. Мајко е на песна која што на некој начин е на моите подраги песни, емотивна балада со модерен аранжман кој што го направи феноменалниот Лазар. Емотивна песна која што се зборува за конекцијата меѓу мајката и синот, така да е на емотивна приказна која што мислам дека можат сите да се пронедат во неа. Данијел Јовески го правеше видеозаписот, се надам дека им се допаѓа на публиката, има прекрасни коментари, баш ми е драго што им се допаѓа не само на слушателите, гледачите во Македонија, туку и надворот од овој регион. Морам да го поздравам, ќе заборавев и мојот бенд, кој што неуморно прави проби секојдневно, кој што е во состав од над 13 музичари, да не ги менувам сите, така да ќе биде прекрасно, секако во Борис. Најавени гости на концертот на 23 март се дуото Next Time и соработничката на Лозано Магдалена Цветковска, за кој на новинарско прашање дали ќе настапат заедно или ќе имаат свои точки. Лозано рече дека ќе остави тоа да биде изненадување за концертот. Па нема да откривам, нека биде изненадување. Изненадување требаше да бидат и кои ќе бидат гости, но веќе откривме кои се гостите, а песните ќе бидат таму како изненадување. Од Авалон истакнуваат дека за нив ова е чест да организираат концерт за еден од најквалитетните вокали во државата. За нас е огромно задоволство како Авалон продукција да имаме еден од најпопуларните, најдобри пејачи не само во Македонија, туку и на Балканот. Со голем концерт во Скопје, како што знаете, на 22-ја Горан Бриговиќ и одма после другиот ден на голема продукција со огромна сцена, многу светлосни моменти ќе го имаме концертот на Лозано. Подготовките течат во најдобар ред, се спремаме за ете голем спектакл во Скопје. Концертот ќе биде со спектакуларна продукција на ниво на светските концерти, додаваат од Авалон, а влезници можат да се набават преку продажната мрежа на Авалон низ Македонија и онлайн на avalon.mk.